Добро вечер. Good evening, everybody. Најтешко е да се зборува последен, бидејќи претпоставувам дека претходните говорници ги кажаа повеќето поенти кои што сакав да ги нагласам. Ќе започнам само со тоа што сметам дека е навистина важно, а тоа е дека ми претставува огромно задоволство и чест да бидам дел од овој конгрес и би сакала во името на научниот и на организациониот одбор на овој конгрес и во мое лично име да ви посакам срдечно добре дојде во Скопје. Верувам дека овој конгрес ќе биде прекрасна можност за размена на знаење и искуства помеѓу колегите не само од балканските држави. Имаме гости од Европа и од светот. И она што би сакала да го потенцираме, дека конгресната програма се состои од плејада не само од предавања, туку и голем број работилници, усни, постер презентации. Конкретно, во броеви, 64 пленарни предавања, 16 работилници, 129 усни презентации, 139 постер презентации. Ќе се согласите дека станува збор за импресивен број на активни учесници. И, конечно, на крајот, ќе бидам кратка, би сакала да кажам дека искрено се надевам дека ќе имате можност да уживате во убавините на нашата прекрасна земја, Република Северна Македонија и Скопје како нејзин главен град, дека ќе го доживеете искреното македонско гостопримство, кујната и знаменитостите, ќе се сретнете со старите колеги и познаници и ќе запознаете и ќе стекнете нови. Ние сме повеќе од среќни да бидеме ваши домаќини следниве денови и уште еднаш ви посакувам најсрдечно добре дојде. И се надевам дека по завршувањето на конгресот ќе се вратите дома со најубави импресии. Ви благодарам.